Да се направи итна и софатна анализа на надлежните институции да пристапат кон системско решавање на проблемот со водата за пиење во Струга. Ова го предлагаат експерти од како градот неодамна повторно се соочи со истиот проблем, кога поради обилните врнежи од дожд повеќе од 3 дена, водата од градскиот водовод беше заматена, а надлежните институции ја забранија за користење. Ова е Сашо Точков од регионалниот центар за јавно здравје во Охрид. Дали тоа ќе се филтри или ќе се заштити извориштето или на кој начин, тоа остава на надлежните институции, на хидролозите, хидрогеолозите да направат едни добри анализи за издашноста на извориштето, за подлогата на која е природниот извор, секако не тоа да се менува, но треба да се направат некои заштитни механизми кои што ќе стојат меѓу извориштето и населението кое што ја користи таа вода. Ардјан Демири од граѓанската иницијатива Стружени за Струга вели дека градот треба да ги стави на располагање сите расположливи финансиски и интелектуални капацитети. Јас знам дека решавањето на тој проблем е финансиски скапо. Меѓутоа, зато велам, сите ресурси треба да се насочат таму. Дали тоа после ќе биде со само финансирање, значи решавањето, дали ќе биде преку кредити, дали преку референдуми и така натака. Тоа ќе се најдат значи модалитетите како до тоа да стигнеме. Граѓаните на Струга велат дека ова е недозволиво за град кој живее на две води. Овакви проблеми Струга секоја година има. Без вода нема живот. Без струја мој да се живи, без вода не. Зато апел до градоначалникот, до советниците, цел буџет да оѓ за вода за пиење да се реши. Нема де туризам без вода. Имаме и дринот тука, и во водата лежиме, а пак во куќите немат вода. Се чудиме ние што сме во печалба таму кога дојме ги гледаме овие фактори тука. Не знам што ќе биде решението. Локалните власти велат дека се бара решение. Ние од природни извори земаме вода и ова е сосема нормална појава која што и сами знаете дека секоја година се ја имаме. Проблемот што беше со една каптажа горе на Белечки извори е почна да се санира. Од јавното водоснабдително предпријатие Проаква велат дека се работи на пронаоѓање на нови извори кои во иднина би биле користени. Велат дека биле набавени нови пумпи за водоснабдување, а водата редовно се хлорирала. Од Струга за Гласот на Америка, Мики Трајковски.